Американското качче од Битола во соработка со Американската амбасада во Македонија веќе неколку месеци организираат неформални презентации именувани како кафе разговор со дипломат, каде присутните можат да се запознаат подобро со различните професионални и животни искуства на американските дипломати на амбасадата на САД во Македонија. Во контекст на тоа, денес беше организирана уште една ваква презентација со госпоѓата Шао. Госпоѓата Шао зборуваше на тема моето искуство со постдипломските студии во САД, како и за нејзиното искуство како постдипломец на Универзитетот на Јужна Калифорнија и нејзините впечатоци како дел од дипломатскиот кор на САД во Американската амбасада во Македонија. Госпоѓата Шао е родена и се школовала во Кина се до запишувањето на факултет, кога се запишува на магистерски студии на Универзитетот на Јужна Калифорнија. Таа исто така пред да се приклучи на американските служби за надворешна политика, имала богато искуство во државни сметководствени фирми во САД, Хонг Конг и Тајван. Инако американското качче од Битола повеќе од 5 години функционира и како образовен центар кој нуди многобројни ресурси, литература и презентации за високото образование во САД, но советувања и за тоа како успешно да се аплицира на американските универзитети и коледжи и кои програми за образовна размена ги нуди американската амбасада во Македонија за македонските граѓани. Исто така од 2010 година американскиот образовен центар во Битола е регионален центар за полагање на еден од најпознатите јазични тестови во светот, TOEFL.